Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојавте во уште едно издание Јаде Бурек на ТВ Сонце. Вечерова емисијата ќе биде посветено на лицата со специјални потреби и затоа гости вечерва во емисијата ми се Елена Кочовска. Елена, добро вечер. Добро вечер. Од Полио Плюс. И пратеникот Трајче Димков, за кој, еве, точен титулар, зошто е он тука, бидејќи он е член на Интерпартиската парламентарна група за правата на лицата со хендикеп. Добро кажав? Одлично. Добро вечер, добро дојдовте и за вас. Само дополнување и улога на подпредседавач на самата Интерпартиска парламентарна група. Благодарам, се извинувам што бев недоволно прецизен. Ви благодарам што дојдовте и ви благодарам што овие предпразнични денови да ги подсетиме малце луѓето. Ја малце тука и една духовна символика сакам во себе ова. Ова се мигови кога луѓето празнуваат. Денеска и католички Божик, нека им е среќен на сите оние што го слават. И имаме една стална поука да бидеме милостиви, да бидеме хумани, да бидеме добри и да направиме повеќе на оние на кои им требаме. Но, Елена, кога се видов со тебе, кога ми дојде на гости пред скоро 5 години, да, ми одржа една таква лекција и ми рече, ја не просам милостиња, ја не барам милост, ја не се жалам, животот не е фер, туку сакам системско решение за сите да во иднина не се тресат за својата судбина затоа што имаат некаков хендикеп. И да ти кажам, од тогаш ми ја смени целата моја перцепција кон вас. Ти благодарам за тоа. Мило ми е што ако сум направила такви промени. Ми, како си ти? Како е твоето здравје? Како ни живото вака прво потребува? Добра сум јас. Уште на иста патека се бориме, зборуваме гласно за системските промени, потребата од системските промени, за унапредување и уживање на граѓанските политичките права на граѓаните со хендикеп, препознавање на индивидуалните и колективните права на заедницата со хендикеп и нели наше активно учество и застапеност, при што секоја една одлука која што се носи во државата би се носела во консензус со заедницата со хендикеп. И продолжуваме со промена на свеста и кај новинарите, и кај медиумите, и кај политичарите, пратениците. Кажи ми за тебе. Како, дали вака си родена или ова ти се случи? Не, ова е стекнат хендикеп. Стекната состојба, меѓутоа, луѓето најчесто, морам да укажам, дека ги интересира како нештата настануваат. И тоа е некогаш многу индивидуално, индивидуален пристап. Најчесто луѓето тоа знаат да го префрлат или да го направат во трагедија или да го направат некакво херојство. Меѓутоа, она кое што нашата заедница, односно како ние викаме заедницата без хендикеп, мора да свати дека стекнатиот или вродениот хендикеп е всушност одредена состојба која што станува дел од културата или идентитетот на самиот човек. Што е еден од принципите и во самата конвенција, каде што вика дека државите мора да направат такви системски структурни промени, каде што ќе се промовира тој идентитет, при што нема да биде и нема да представува нити некакво херојство, нити пак некоја голема трагедија, затоа што се со некаков вид на хендикеп. И тука треба сите да работиме. За друго те прашувам. Знаеш зошто? Затоа што ваквите работи ќе се согласиме дека не се природна човекова состојба. А ја кога го подпрашувам ова, секогаш ми интересира зошто доаѓа до ова, што се причинителите, што говори науката, ја не секогаш можам да ги следам. Можеме ли да го превенираме да луѓе помалку им се случува во иднина вакви работи? Знаете, тука е најголемиот проблем и најголемиот куршлуш со кој што и светот, но и нашата држава се соочува, а тоа е причината за создавањето на состојбата на хендикеп. И тие се голем број, различни се. Може да биде сиромаштијата, може да биде болеста, може да биде некоја сообраќајна незгода, војните, непогодите невременските, може да биде идната технологија да биде. А во основа човекот како животно е несовршено и е со одреден вид на хендикеп, ако правиме споредба со другите животни. Неговата потреба стално да се усовршува и да биде уберменшен, значи супер човек,
доведува да одредени луѓе, граѓани, ги потисни и ги стави под, затоа што воспоставениот код кој што заедницата без хендикеп го има, дека човекот мора да изгледа така, косата треба да му изгледа вака, треба да има толкава висина, толкава ширина, да биде танок или, или не, се стандарди кои што се наметнати. Глена, сепак ова се работи за болест. Не е болест. Значи, состојбата на хендикеп не е болест. Не, болеста не, од преживеана болест последица. Може, болеста може да доведе до состојба на хендикеп, меѓутоа имаме ситуации каде што луѓето и се раѓаат со хендикеп. Значи, раѓањето или воспоставање... Те навредува ако тоа некој го смета за деформитет, за неприродна состојба, за... А, тоа е тоа, гледаш кој зборови го... Ама не ли е тоа добро да го бараме, ама... да го бараме причината за да го искорениме? Не, зошто? Зошто ние сме и така несовршени? Зошто мора да се раѓаме совршени? Не, зошто? Зошто да зато имаме што... најдобро срце? Зато зошто да имаме срце, зато што... Ама, што е способност? Способна за самоодржување собствено. Способноста и преживувањето зависи од флексибилноста и колку на обществото. Сте... И на обществото, но и на човекот. Но очигледно обществото не е подготвено за луѓе како вас. А затоа и нашата потреба и нашиот повик е вашите постоечки стандарди кои што вие сте си ги поставиле. Треба да си ги смените. Луѓето се раѓаат несовршени. Ние денеска може сме вакви, меѓутоа за 30 години може би човекот и нема да изгледа вака. Што ќе правиме тогаш? Тогаш ќе наметниме други стандарди? Не. Повикот и на заедницата со хендикепе се раѓаме несовршени, не се раѓаме согласно вашите наметнати и воспоставени обштествено-културни и религиозни стандарди и вашата обврска е да ни прифатите нашите стандарди за да може на еднаква основа со вас да ги оствариме нашите права. Дали имам ваков тик или онаков тик, вас тоа не ви интересира, морам јас да ги остварам своите права на еднаква основа со другите. Причините кога настанува и како настанува состојбата на хендикеп можат да бидат безбројни. Нели треба да се бориме против нив? Зошто да се бориме против причините? Од каде да знаеме? Може би е загадувањето. Па треба загадувањето да се... е еден од причините ли тоа што ќе доведи па до различна да него... состојба на хендикеп? Да не се... Кога би имала шанса да ама се отргнеш се... од оваа состојба, зошто би се оттргнала од ова состојба? Ти си храбра, ти си емотивно многу стабилна, ама многу добро знаеш дека многу други многу потешко го прифаќаат тоа. Го прифаќаат затоа што влијанието на заедницата без хендикеп и наметнатите обштествено-религиозни и културолошки стандарди и норми се тие кои што не го дозволуваат нештото. Затоа имаме родители кои што се срамат од своето дете. Не зборам, затоа ја за имаме се срамат. Имаме родители кои што се срамат затоа што средината така влијае врз нив да придонесува да тие се срамат затоа што таа фамилија ќе го изгуби тој статут с кој што го има. Истото, истото и го има во разговорот со господинот и тоа е Мијалков за, за зголемениот број на аутистични деца, каде што истата работа се случува. Таму не е физички хендикеп, таму е повеќе ментален хендикеп, да. Интелектуален, каде што истите проблеми ги имаат и истата борба и истиот дискурс. Сите значи, граѓани со хендикеп, во заедницата со хендикеп, кој што во основа и согласно конвенцијата и во член 2 е наведено, тоа се граѓани кои што имаат физички, долготраен физички, сензорен, интелектуален и психосоциален хендикеп, кои во интеракција со обштеството не можат да ги се оневозможени да ги уживаат своите права. Значи, и нивната комбинација. Значи, сите овие пет генерални категории или состојби, со се нивните комбинации, во основа имаат, како кажам, свој идентитетски и културолошки идентитет кој мора вие да го прифатите. И при тоа родителите, зато ние викаме, имаат главна улога, но главна улога не да, како кажам, да му помогнеме на детето, него. Моето дете, веќе возрасен син, ќерка, има таков хендикеп,
Државата мора да го прифати со таквиот хендикеп и да возможи се што треба околу него, да тоа лице без разлика како вид на хендикеп има и без разлика колка степен на и сервисна поддршка има, државата мора да го возможи. И да му почитува, односно, изразената волја и интерес. И тука е работа на државата. И тука е работа на заедницата без хендикеп, која мора да признаеме дека не сака да се менува. Значи, вашиот стандард дека треба да се пие со десна рака, вие не сакате да си го смените заради вашиот комодитет. Меѓутоа, ако сакаме промени, и ако сакаме демократско општество за кој што нели сите се залагаме, не може да биде стандардот дека мора да се пие со десна рака. Значи, тоа ќе мора да го чкртниме и ќе воспоставиме нов стандард, заеднички, каде што ќе се цени и кога пијате со лева рака и кога нема да пијате со рацете, ќе пијате со нозете. Или ќе преку инфузија ќе добивате храна и така натаму. Значи има милион други стандарди кои што вие во заедницата без хендикеп ќе мора да ги промените, а тоа секако ќе значи нарушување на вашиот комодитет. Абсолютно. И таа заедница, како што најчесто зборуваат се девекни, чопави, што и да е, ќе мора да носат одлука, исто како и вас, и некогаш да одлучуваат и за вашата судби. Со тоа што ние се декларираме, не само ние, воопшто оваа цивилизација се декларира дека е солидарна. Солидарноста не ја гледаме конкретно на дело или е често пати формална? Реално јас имам проблем кога луѓето викаат дека се многу солидарни, многу хумани и така натаму. Не е проблемот во хуманоста и во грижата. Проблемот е на кој начин ја искажувате таа грижа и таа хуманост. Бидејќи и хуманоста и грижата значи почитување на правото и на другата страна. Најчесто кај лицата со хендикеп е доста изразен тој таа емпатија. Меѓутоа ние често знаеме да кажеме ај доста се грижите за нас, дај малку да поработиме, односно да ги промениме малку улогите и да направиме целосна редистрибуција и на системот, но и на парите. Емпатијата им е добра се додека не им се наруши комодитетот. Точно така. Ама на другата страна. Димков, воздивнавте тешко додека говоревме за ова и додека Елена ми држеше лекција со право овдека. Очигледно дека системски промени во едно општество не можат без политика, без политичар, без власт, без органи на власта и институции. За жал така, јас Елена ја познавам подолго време и мислам дека може би прв пат ја видов така жестока денес. Дали... Ја знам така да излечам од луѓе. Да, може би заради вас, може би јас ја запознав така во едно такво издание и од тогаш почувствував дека ние треба повеќе да направим. Политиката треба да помогне, партиите треба да помогнат. Јас сметам дека ова треба системски да се постави. И тие треба да си имаат своето право без да треба да очекуваат дека да барат милостина од мене како пратеник или како политичка партија дека ние треба нешто, ние не треба да им даваме. Тие го заслужуваат тоа. Значи јас не им давам ништо. Им следува. Им следува. Е сега често пати ние како политички партии, знаеш, се надмудруваме кои сме поголемите, кои повеќе ги сакаме. Кои повеќе направил за нив, бараме поддршка, гласови за да дојдат на нашата страна да ги добиеме тие гласови. Значи тоа е една погрешна политика што се прави и мислам дека ние тука и во тој дел разговаравме дека треба да се обединиме. Ние направивме една декларација обединувачка во овој момент кој на некој начин ја потпишавме, ја поддржавме, беше многу емотивно минатиот пат во собранието каде што сите простом ја поздравивме пред се Елена која трпеливо не чекаше цел ден додека го усвојувавме дневниот ред затоа што беше малку невкусно заради нашите политички приказни изгласување на дневниот ред. Ако и Елена треба да знае каков е тој процес. Значи, не е тоа лесно и подмачкано. Јас да, реков никогаш не било. Јас си реков во една дискусија на една конференција кога бевме тракале на маса, посакувам да бидете дел од политиката, меѓутоа тогаш вие ќе бидете како ние. Се дали вклучувањето во политиката ќе направи повеќе за нив или ќе ги направи поразлични луѓе, бидејќи многу луѓе се разочарени од политиката, од сите нас. Неминовно е ќе влезат.
и да нечат ке влезат. Ке влезат заради себе, заради своите деца и заради другите. Едноставно, системските решенија можат само низ политика, никако друга. Джабе она мене лекции ми држи, она нема да го смени свето додека не се донесе закон, затоа што ние не почитуваме ништо друго освен закон, казна, ригорозно. Има да го почитуваш, бе, брат, пријат. Нели, со си ригорозно ние се говорот на омраза го осудивме, ние го немавме до пред 20 години. Значи, ние треба малце радикални мерки да земеме, очигледно е, веќе да преземе. Си извинувам. Радикалните мерки се плашам да ги употребам, да не речат некои дека... Политички зборам, да. Храбри промени. Храбри промени. Има еден проблем, еве се ние сакаме, го решаваме проблемот. Од 2003 е формирана ова интерпартиска парламентарна група. Елена се уште нема соодветно столче во Собранијата. Елена нема соодветен пристап ни во мојава телевизија, камо ли во Сител, кога мораше два спрата да ги искачува по скали. Тоа, мислам, не само за мене и за ова. Едноставно, тоа е веќе еден голем процес каде што нели, пристапноста мора да е максимална за секого и секаде во секоја зграда, а посебно институција. Што значи пристапност? Ние често пати, мислиме, обично го замислуваме тоа човек, сега вака ќе морам да се изразам, бидејќи има многу термини, а често пати бев коригиран одделени од многу други, дали се тоа лице со хендикеп, со посебни потреби, со попреченост или со специјални потреби, или со специјални можности и така натаму, и тоа е голем проблем. И така да во тој дел не коригира и моментално ние во Собранијето немаме таква можност за нив да ги пристапиме. И минатиот пат организиравме една средба во друга просторија, бидејќи не можеме да искористиме третата. Да им објасниме на гледачите. Елена може да седи и седи вечерва на повисоко, она не може на ниска фотеља заради се нека прости вака да не анализираме. Генерално морам да многу ми има така, не можат да ги користат комодитетот кој ние го имаме во обичајно. Треба да имаме прилагодување. Само сакав да кажам во однос на пристапност или лицата со попреченост или со хендикеп или еве, ако го прашаме било кој е дете или било кој човек, да дефинира на таква личност, ние имаме проблем. Што е всушност тоа? А тука имаме толку разни, да речеме, дел се интелектуални, дел здравствени лица кои имаат такви проблеми и се во разни категории. И не можеме да ги ставиме во едно. И кога излегуваме, обично перцепцијата, да, човек во количка. Ние сликата за некој... А не е баш така. Не е баш така. Таму имаме сериозни други проблеми, затоа што попречеността, мене ми вика дека сум бил јас човек со посебни потреби. Ми имавме една ситуација, сега ако ме гледате вака и тие што ме следат, јас бев борач едно време и ушите ми се повредени. И сега за да користам слушалки, ми требаат мене специјални бидејќи ми е затворен улот. Јас слушам, во ред е, ми деформитетот од борењето ми е повреда ми. И сега сум бил лице со посебни потреби. Или некој вика од 2 метра е лице со посебни потреби. Зошто му треба кревет со посебни услови и посебни потреби? И сега кога му кажеш на некој лице, ти си лице со посебни потреби, не вика ти си лице со посебни потреби. И битката во нив прво терминолошки не е усогласена како што треба. И можеби не треба да има еден термин, туку тоа се различни за различни појави. Во светот или... постои таа дилема дали кој термин да се користи. Во основа точно е дека тешко да се дефинира што е состојба на хендикеп и покрај тоа што дури и самата конвенција, ако видите и прочитате, таа вика хендикепот, состојбата на хендикеп е развоен, динамичен процес кој што ќе се развива согласно развојот на општеството. И ние најчесто како дефинираме, видете во 18-ти, 17-тиот век било нормално да бидите неписмени. Така? Денеска луѓето, денеска ви е состојба на хендикеп. така да ние за 30 години ќе имаме други форми на хендикеп, кои што може би денеска не ги расправаме. Затоа и во конвенцијата е така широко поставена и вика, ке ги сметате, оние лица кои што имаат долгорочен, физички, сензорен, интелектуален, психосоциален и интелектуален хендикеп, кои не може да ги остварат своите права, вклучувајќи ги сите нивни комбинации кои што ги имате. Но при тоа конвенцијата ви вика дека мора да ги имате во предвид лицата кои што предходно имале некаков вид на хендикеп, кои што сега имаат и кои што утре ќе имаат. Значи, затоа ова конвенција не се однесува само сега и за овој момент,
туку ги офајка и граѓаните со хендикеп, кои што може би за 30 години ќе имаат некаква состојба на хендикеп, а согласно обштественијот развој. Така да, ако одредена состојба во Македонија се смета за хендикеп, не значи дека и тоа и во Јапонија би се сметало. Например, пред 3 години Европскиот суд изгласа дека и поголемата тежина кај граѓаните се смета за состојба на хендикеп. А, ја тука сум фашист. Сакам да кажам... Ја, дебелите луѓе, сите би им укинал здравствена заштита. Сакам да кажам дека имате одредени луѓе кои што се многу повисоки, меѓутоа стандардите кои што се поставени за влез, нив им сметаат. Или појдете во авионскиот превоз, авионите се толку тесни за и вашите стандарди кај заедницата без хендикеп. Ке си платиш 200. Како што си плаќаш два оброка за јадење и дупли хамбургер, ке си платиш две седишта. Неовозможувањето... Нема милост за дебелите луѓе, сори. Неовозможувањето на правото на пристап, вклучувајќи го и пристапноста, и неовозможувањето на соодветното приспособување, кое што сега согласно и Законот за спречување и заштита од дискриминација се смета за дискриминација, се инструменти кои што им стојат на располагање на граѓаните со хендикеп и оние кои што сметаат дека имаат хендикеп, да ги користат за остварување на тие индивидуални викаме права и покрај тоа што прашањето за пристапноста мора да биде системски решено и дали е собранието, дали е телевизијата, дали е продавницата, дали е киното, театарот или кој сакате објект, мора да биде целосно пристапен и достапен за граѓаните со хендикеп. Ако веќе е стандард што се вика електронски врати, сензорски за отварање, тогаш и пристапноста, висина на скали, рампи, тоа би требало веќе во изградба да биде, уопшто да не се размислува дали тоа треба тоа да се. Видете, тоа кај нас го има, да пратениците од 2004 го имаат. Значи во законот го има, и го има во стандард, зошто не се спроведува е прашање на извршната власт. Значи, пратениците го направиле. Како политичари сте биле и во опозиција, и во извршна власт. Зошто овие работи толку тешко се имплементираат во обштеството? Јанко, тоа се прашувам и јас. Еве со Елена зборуваме тука и така се тружиме подолго време сега интензивно. И викам, Елена, еве, мене ми завршува мандатот, јас сум 9-та година, дел сум од ова интерпартиска парламентарна група. Викам, не сакам декларативно да биде ова. Не сакам нешто што луѓето ќе помислат заради да дојдеме заради некоја позиција, слика или да добиеме јас политички поени во целата работа. Има кај што јас сакам да постигнам политички поени. Меѓутоа треба да имаме консензус за ова работа. Често пати јас ви кажувам и преска почнав. Значи ние бараме поддршка од нив, ние ги бараме нивните гласови, меѓутоа често пати и се кочиме едно со други. Меѓутоа дел од законите кои се носеа во овој период, нашиот период условно кога беа, и мислам дека постигна одреден ефект. Сега имаме други закони, се менува и тука има еден генерално проблем. Значи, кога сме ние на позиција, мислиме дека овие што направиле предходно не е добро. Кога ќе дојдат другите, па тие почнуваат па одново да прават. И сега имаме еден нов закон за социјална заштита, кој поляризација партиска, да, терминолошки изменето. Процентално имаме зголемување во делот на корисниците на социјалната помош, да речеме детски додатак и така натаму. Има дел на малци финансиски поголеми средства, ама во суштина не се смени ништо, да речеме. Да речеме повеќе сега, ако не се вика со мобилност, се вика со попреченост, да речеме, или поддршка за попречените у тој стил. И сега тоа не ни врши работа. Значи, таа секторска соработка, решавањето на проблемот, јас и во неколку разговори на конференции што бев, бидејќи успеа тие преку ИППГ да ме вклучат во неколку конференции, тракализни маси, каде што буквално имав можност да се дружам со луѓе со одредени проблеми. И тогаш сватив со се што се соочуват. Значи, само личностниот однос. Не можеш на човек да му алудираш на свет додека не се запознае, не се види со вас, не ве почувствува овака духовно за да ве разбере. За да ве разбере. Не погрешен ти е ставот околу тоа. Леле, ренде ме праиш. Како тоа ми е погрешен? Закони треба да се почитуваат и да се исполнуваат. Не, за друго зборам. Човекот ти признава дека со твојот личностен однос што го имал спрема тебе, му се менуваат ставовите. Се согласува. Значи, нешто недостасува како ние, јавноста, која сме, да речеме, формално солидарни со вас, да бидеме вистински солидарни, ментално и духовно. За тоа зборам.
Koji se tuka modelite? Nije samo da na čovjek lično možeš da mu naredi... Janko, samo jedna rabota. Kako zburujeme se, Elena, da ne fakim lično, ne sakam da analizira mene, ja. On ima Pa, sorry, ovdje kaj ja ne znam... Ja što shvatim kaj ne. Ona vijek, ja ne sakam milostina. Imame probleme... Nego kaže ona to, postoje visija ta parče me napraviti. Imame kaj luje koji jednostavno to je go barat. Делот фамилијата имат проблеми. И тие финансиски средства кои на некој начин како поддршка, како заради било какви потреби им дава државата, од два ги чекат за дома да преживеат. Така е. А не ги користат лицата што всушност се наменети за нив. Ние не ги обвинуваме луѓето бидејќи и тие немаат пари, дали не вработени се. А види сега, ако му се случи на некој човек да има такви деца во фамилијата, брат, сестра, не знам што, што би работел тој човек? Дали може да се посвети на работата или да го чува човекот кој треба целодневно да биде со него 24 часа? Вчера 120 минути за ова зборев. Не зборевме со Зора. Повели. Да. Елена. Значи, ќе разграничам тука, точно е дека треба и лицата без хендикеп да не запознаат нас, но за да не запознаат нас ние треба да се вклучиме. Така? Треба да имате лица со сензорен хендикеп, со интелектуален, со психосоциален и физички хендикеп, да бидат и да се движат, гравитираат околу вас. Прво и со е во училиштата, во градинките, во училиштата. Каде што родителите веќе полека го менуваат однос. Например, лице со хендикеп до пред некоја деценија, родителите бараат да не биде со другите деца. Точно. Сега веќе се менува полека тоа свест, ама тоа е еден процес. Да, ајде повели. Значи, точно е треба личниот однос и треба и заедницата без хендикеп да не запознае нас, но и обратно ние да ве запознаеме вас. И другиот момент е кога веќе имате даден закон, значи еве, имаме конвенција која што има печат од Обединетите нации и ова држава декларативно рекла јас со се ова што треба за заедницава со хендикеп прифаќам. Чиме веќе прифатено? Чим дел е веќе влезено во закон, имате и други закони со кои што тоа го дообјаснувате. Институциите треба да си ја извршат својата работа. Ако не си ја извршуваат својата работа, молам индивидуално и колективно нека си понесат одговорност и нека кажат, ние луѓе, извинете, за вас, заедницата со хендикеп, ние ова не може да го спроведиме. Па, има одредени... Тоа значи дека законот не е добар. Ако институцијата не може, што правиме тогаш? Имаме добар закон, имаме закон кој е по морал, по етика, по светски стандарди, но во практика тешко се применува, не се применува. Да одиме... Што правиме тогаш? Дали се прават амандмани? Дали, како тогаш да се надмине? Инспекциите не работат и другиот дел кој што ќе треба виднина да се направат целосни измени на и постоечките закони и другите значи, закони. Измени на закон. Измени каде што ќе се предвидат прекршочни санкции индивидуално и колективно на одговорните во институцијата. Ај сега да ми кажете, што е потребно за лицата, како ќе ги изговарам, како е политички коректно да ве нарекуваме како груп, како во законот ве нарекуваат? Лица со попреченост, хендикеп или специјални потреби? Законите користат различна рашомонијада околу термините. Кажи ми ти. Мора да имаме, како викаат, за секое нешто се крие некој интерес. И за жал во ова прашање, бидејќи е прашање на политика и интерес и пари, народски кажано, гравитираат различни профили кои што имаат и различни интереси. И оттука произлегуваат и различните терминологии. Во сите закони имаме различни термини. Сега во моментов се користи терминот попреченост, со оневозможеност. Ни тој не е нешто. Многу е тешко да дефинирате disability и покрај тоа што дури и заедницата со хендикеп на меѓународно ниво не се согласува со терминот disability, меѓутоа мора некако да се наречиме. Ние најчесто и од полио викаме како сакате, ставете лице сопа, сакате инвалидност, попреченост, посебни потреби и така натаму. Дали ако немате никаква... Лично јас, значи во моментов ние и во организацијата го користиме терминот хендикеп, бидејќи вие заедницата без хендикеп, го користите овој термин кога ќе бидите оневозможени од некого. Значи, сакам да потенцирам дека тој термин кој да го изберите, или да го избериме што би требало заеднички да го избериме, а не да каже Јанко, па ајде се, а сите ке го користиме тој, мора да укажи дека лицето
не е виновно, туку е виновна државата. Или обществото, или државата? Обществото, нели, обществото не, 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 и едно държавата. Едно общество, друго е држава. Државата е институција. Обществото, ние сите го правиме. И обществото, вклучувајќи ја и државата. Значи, дека тие се виновни. Затоа што на обществените повторно културни наследени стандарди за совршенство се проблем за нас несовршените. Сакаш да кажеш дека живееме овдека во некоја интенција на нацистичка Германија каде што сме прокламирале совршениот Ариевец, па сега вас ве ставаме во втора категорија. Вие сте ставени во втора категорија. Ние сме, да. Зошто да не? Но мислиш дека ова општество едноставно има некоја ариевска своја визија за човек каков треба да биде? Генерално во светот постои таа тенденција. Браво. Не е само Македонија, туку сите сме латентни фашисти. Точно. Thank you very much. Ова е... Вака, ја... Ова е као со Тајсон, ти си Бурачев, ова е као со Тајсон да си. Видете да ја кажем, интересен разговор. Не сме имали такви бори со Елена, бевме на неколку дебатни емисии, меѓу тоа ова е нешто малку различно. Благодарам за можност и за... Зато и се вика Јади Бурек. Видете вака, ја па би тренал тоа дека недоволно се познаваме. Едно прашање загатнавте во однос на примеливоста на законите. И јас бев многу радосен кога ми кажа дека законот за градење што сме го донеле во некое време бил добар. Сите му убедија дека бил добар, меѓутоа примеливоста на законот било проблем. Е сега тука пак е улогата на државата, на институциите, зошто тоа не се применува? Каде е фалинката во однос на тоа зошто оно што ние сме го донеле нема имплементација? И ние сега бевме на неколку, имав неколку можности на конференции каде што ќе ги испитуваме законите, колку пати, каква е нивната примеливост во општеството. Меѓутоа вика вака, една англиска институција беше, вика, да, ама законот мора да биде 3 до 5 години. Ние немаме закон што изласан пред 5 години и уште функционира. Повтори, не. Чекај мал се збунив. А за мене Бурекџија вака, вака се, како значи, помалку интелектуално. Велим, имаме закон, донесен и веруваме дека е во ред. Добро. Меѓутоа, се, зошто тоа не се применува во јавност? Е сега, втора работа. Ние сакаме, има институција која се занимава невладено здружение, вели, дај да ги провериме законите, дали тие функционират. Каде е пречката? Зошто не функционира? Зошто тоа не се применува? Дека има одредба, дека треба да имат пристап на рампа за до секаде. Да се качите до вашата телевизија, пример. Или во собрани, или било каде. И сега они барат тоа да се провери. Значи, таа институција, тоа невладено здружение, да рече каде е пречката во функционирањето на овие закони. И како се проверува тоа? Зошто? Е, сега, ми рековте 3 до 5 години. Ова што ме опрашувате. Да, вели, ќе ни дадете закон, јас го понедам законот за градени, ќе ни дадете закон кој е изгласан 3 до 5, има, значи... А нана за 3 до 5 години? Значи, не е менуван 3 до 5 години. Не е менуван. Аха, па сега... да видиме што е... Да, дефектно во него. Да, ама знаете што е проблемот? Ние немаме таков закон. Сакате да кажете дека секој закон власта го изменува, го дополнува секоја година или секоја втора година? И по неколку пати во годината. Имаме проблем. Чекај малце. Пред да продолжиш, како политичар те прашу. Да. Бидејќи сите овдека на страна, значи специјални потреби и све, чисто политика. Збориме дека ова општество, народот го перцепира дека не функционално. Дека имаме нефункционална држава. Може ли да е една од причините токму што претерано рчкаме законите донеси и не го пуштаме да го видиме, да изживее, па да му најаме туку стално нешто... Јанко, имаме многу прештакуваме... закони кои нема пречистен текст. Интуитивно тебе, дали... Ја, чисто ова е надвор од целиот муабет и дебата, не те носам на тенок лед. Не. Видете да ви кажам. Основниот проблем во целата работа... Искрено да ви кажам, сега ова е политички гледано вака и кој ќе му го кажеме на луѓето ќе речат зборува може би и глупости. Едно да ви кажам. Јас ве уверувам. И ова го говорам прво од дебатите со нив, од многу луѓе, со луѓе што се имал може да разговарам. Нашите закони не се толку лоши. Ние сме многу блиски со законите до европската регулатива.
Значи ние во почетокот имаше некаде 80 закони кои требаше да се согласат, ние согласивме го вопреку од кога бевме, ние преку 200 закони со европската регулатива. Сега се дополните тие и ние имаме сериозно добро законодавство. Јас да ви кажам во еден период дури велеа дека и од хрватското сме подобри. Србите учеа од нас, од бугарското, од романското, иако беа внатре во Европската унија. Мегутоа, формално, значи тоа формално, е да. Формално да. И јуре, а де факто имаме проблем во спроведувањето и во селективноста. Имаме селективен пристап за некои работи. Во општеството. Тоа е веќе една друга тема како понатаму треба. Извини што те навлеков затоа што мене ова почне ми е потребно за икс други теми кои ќе идат, бидејќи секогаш детектираме ние фабрички грешки во све. Дали изборам за политика, дали изборам за култура, дали изборам за здравство, дали изборам за скоро за секој сегмент. Се вака, ние кога зборуваме за една работа, често пати прстот уперен кон нас. Пратениците, ние сме броена. А не, вие сте со... Извини, мојот став е дека вие сте слика и прилика какви сме ние. Знаеш, кога ги критикуваш... веќе ми даваш така волја малку се ти кажам како... Еве, извини, добро, благодарам. Ако речеме дека пратениците се добри, значи имам добра слика за мене. Ако речем дека политичарите се лоши и крадат, тоа потекнува од ние. Велат мито. Па ние не сме отишле на шалтер без 100 грама кафе. Митото почнало од мен. Да не ја забегуваме там. Добро, да. Она, све што ни е у државата, е слика на прилика какви сме ние луѓето. Нивната состојба, вашиот начин, како ја водите и терате политика, како политичари, како партија, е слика и прилика какви сме ние народот. Не сте паднале од Марс. Да дојдовте од Марс, лесно ќе беше. Ја само ќе вадевме ласерите и ќе се пресметавме. Ќе останам ова како дека биде ваше. јас друго би кажам. Сега имаме една ситуација често пати кога имавме дискусија со пратениците и кажувавме кои сме поголемите, нели, мажи и поголемите фраери или и повеќе направивме за некого. Доаѓам до една ситуација дека имплементацијата треба некој да ја направи. Јас сега некем да обвинам некоја администрација дали го прави тоа или не го прави. Често пати, еве вие, како пример, ќе треба да поидете некаде, во општина, на локално ниво, на централно ниво, некој собрани, да речеме некаде, и ќе треба да добиете одреден одговор или ќе треба да прашате нешто. Или ќе се појавите на некој шалтер за било што, или за болница, или било каде. Се соочуваме со проблем на професионалност. Значи, јас не ги обвинувам луѓето, бидејќи и на нив треба да ја создадем услови. Значи, тоа е поврзано со едно со друго. Ако речем дека некој не ме услужил мели или не сум добил здравствена заштита како што треба и така натаму. Има ли он услови да е... Па се, прашањето, кој ќе го прашаш него, тој ќе ти даде икс десетина причини и повеќе, што зошто него направил тоа или зошто тоа не функцира така. И мислам дека сите ние заедно, ако тргнеме тоа дека имаме добри закони, што значи понатаму како тоа да го спроведеме? Каде е пречката сега? Во институциите или лицата кои ги бираме ние понатаму како пратеници од тука, да се ја контролират работата, или во желбата или моменталната апатија или депресија во што реално ја имаме во општеството. И не знам зошто тоа не се случува на некој начин така. И барајќи дека некој друг е крив, освен јас, за состојбата во државата. И често пато просто те вперен кон нас, јас го прифаќам тоа, меѓутоа им велам вака, да, јас сум спремен, еве, што сакате правете со мене, не сум јас проблемот. Не сум јас проблемот. Значи сите ние во општеството. За жал, јас сум најубав и најпаметен, ќе ви кажам. Еве, шо реков, вие сте само слика и прилика, секоја власт, секој политичар, секој ТВ водител е слика и прилика на својот народ. Ние не сме дошле од Марс, не сме паднале, не сме дошле од друга димензија. Крај. Приказната. Тогаш може би ке се обединевме и ке се боревме против марсовците. Бар ке имавме кога. Така. Па така е. Така, така, јас секогаш сум го... Елена, што се клучните работи, еве, спроведување на закон? Што треба... Е, многу драматично, ја почнам. Много... Вака, кажи ми, што се најбитните, најургентните работи да се направат? Мене ми рекоа дека, гостинот Мијалков ми рече, дека клучно и битно во овој момент, чисто на материјално поле, ни се барем 9 центри за лица со посебни потреби, каде што децата ќе бидат обучувани, учени, и со еден многу интересен проект, кој беше многу слоевито образложен, каде што ќе можат да се осамостојуваат, да се обучуваат, да произведуваат, за да можат и нивните родители да работат и така натаму, и така натаму. Ете, тоа беше еден пример. Што ти мислиш дека е клучно за ова општество да почне да функционира за луѓе како вас?
Први најважно е да препознаеме принципите и одредбите од конвенцијата за правата на лицата со хендикеп и таа си носи и права и обврски како за заедницата без хендикеп, така и за заедницата со хендикеп. И без препознавање и почнување на уживање на граѓанските и политичките права, не може да преминеме и да работиме на економските и социјалните права за во кои што спаѓаат овие рехабилитациони центри. Не ти се допаѓа таа идеја? Јас имам поинаков став. Ајде те молам, кажи го. Ке кажам за сервисите за поддршка. Меѓутоа клучно мислам дека е граѓанското и политичкото учество, каде што законодавната, извршната и судската власт ќе препознаат дека мора да бидат вклучени лицата со хендикеп, лицата, не родителите. И ќе кажам зошто и родителите не. И ќе почнат, како она што каже и пратеникот, да се дружиме во наводници, да заедно креираме. А да нема сегрегација, посебна програми, институција кај што се они, туку вие така, да бидете меѓу... За да може да го, како ви кажете, нели во светот, мејнстримира, се вклучиме. Значи, ако имаме идеја дека треба да правиме чаша, чашата мора јас да ти се согласам дека ќе ја правиме, за да може да ја користи Елена, пратеникот Трајче, ти, камерманот или некој друг со различен вид на хендикеп. Од идејата до реализацијата мора да има консензус и интересот да биде земен и вклучен интересот на заедницата со хендикеп. Да, за жал, лицата со хендикеп не учествуваат во овие процеси, покрај тоа што морам да признам, значи, законодавната власт и собранието е многу отворено за соработка и преку интерпартиската парламентарна група за правата на лицата со хендикеп, кај што јас стварно им се заблагодарувам за нивното трпение, затоа што ние многу инсистираме на тие стандарди од конвенцијата. Ја не им се заблагодарувам, тој им е работа, тој за тоа плата земаат. Малку е посложено тој дел, меѓутоа морам да им се заблагодарам затоа што слушат и се спремни да учат. Е, за тоа можеме да бидеме благодарни. Значи, стварно, јас и на пратеникот Рајче, на пратеничката Јагода Шахпаска, Мерцедата пратеничката, председателот на собранието Тала Џафери, да не ги редам, значи сите 46 членови на таа интерпартиска парламентарна група, стварно се спремни да учат и секој индивидуално придонесува за тој дел. Дали они имаат веќе еден заеднички именител дека тука нема партиска борба, дека тука е нема партиски поени, политички носеги? А идејата наша беше кога ја формиравме и иницировавме да се формира оваа група, да биде и гласноговорник на ова прашање, кој што стандардите од конвенцијата ќе може да ги вметни во сите законодавни решенија. Да не зависи после од ниједна партиска програма. Да, од ниједна партиска програма и дека за ова прашање имаат заеднички консензус. Дали ова некој пример кој го преземаш веќе кој во поразвиени и понапредни општества? За жал, ние сме тука како држава понапред. Стварно? Да, нема. Па за жал. Постои ваква група. Постои, значи, во на европско ниво слична група во Европскиот парламент. Добро. И во друга држава нема. Србија нешто покуша, меѓутоа не функционира таа Но група. Но ова е институционално. Не. Кога збориме... Не, ова е неформална група. Добро. Ама сепак во исти рамки на институција. Јас зборам. Кога е во прашање обштеството и пристапноста, нели, инклузијата. Ке се вратам да сега речеме, за тој дом. И без таква, една Норвешка, една Шведска, една Данска поставуваат високи стандарди, многу повисоки, на таква толеранција и инклузивност. Е, кога зборуваме, меѓутоа, кај тие развиени земји имате моментот на веќе прифатени стандарди кои што се во согласно со конвенцијата за правата на лицата со хендикап. И ние често викаме, нашите стандарди можат само да ви донесат благодет на заедницата без хендикеп, а за нас олеснување на животот или остварување на нашите права. Значи, тоа што е добро за нас е добро за вас.
тоа што вие мислите дека е добро за вас, не е добро за нас. Обратно. И затоа е важно, значи, велиме граѓанските и политичките препознавање дека состојбата на хендикеп е уште една карактеристика на човекот. На различност. Значи, како што вие овдека го препознаваме родот, сега нели е многу актуелно, родова застапеност, да имаме жени секаде, да имаме етнички заедници секаде. Поновото би требало да бидете гостинот А и гостинот Б. Не, дамата и господина, да. А значи, се признаваме, го препознаваме како различност, освен кога ќе дојде за заедницата со хендикеп. Тогаш некако сите се повлекуваме. Како се препознаваме? Што, како не ве препознаваме? Кога ке ги... Во која смисла? Еве, например, кога станува збор за прашањето за улогата и учеството на жените, никогаш не зборувате за жените со хендикеп. Кога станува збор за господинот А и господинот Б, никогаш не станува збор за господинот А со хендикеп и господинот Б со хендикеп. Значи, по, како кажам... Барате и, да бидете јасно дефинирани или да бидете изедначени? Изедначени. И кога ќе зборувате за жените, ќе зборувате и за жените Добре. Со хендикеп и девојките со хендикеп. Значи, кога ќе се одборам зборуваме... за дами, тоа треба да се подразбира дека се обраќам на сите. Да. Да не ве ставам посебно лицата. Се согласува? Малку вода, сакате малку пауза да направиме? Не, не, само малку часово. Окей, вода. Јас се согласувам дека не треба, меѓутоа за да може да не препознаете, ќе мора првин да се издвоиме изгледа, затоа што нас пак од друга страна ни е многу тешко кога вие зборувате за застапеноста на етничките заедници, во исто време ви викаме, чекај се, етничките заедници со хендикеп, каде се? Не може да ми кажете, ами тие се со хендикеп. Точно, меѓутоа и тој човек со хендикеп припаѓа во некоја етничка заедница. И ако важат правилата за етничката заедница или за родот, ако имате, би требало да важат и за родот со хендикеп. Браво. Не да бидат сега посебни. Значи, повторно се наметнува вашиот пристап кон заедницата со хендикеп. Значи, ако правиме муабет за жени, а да, сите овие жени кои што припаѓаат во заедницата без хендикеп. А жената со хендикеп, а па види имаме посебно посебен закон за жената со хендикеп. То така не. Така стандарди не се прават. Знаеш што, ако победите на следниви избори, да ја ставите како надпартиски премиер. Еве ви викам дека поспремен човек за обединување на општество во однезе во моментов нема, затоа што е политички подкована. Ја би сакал само да кажам околу дава заеднички именител на се во ова општество и на секој, ама буквално секој. Она нема избор освен да мора да ги обедини сите и по род и по нација и по вера и по све и да се издигне над тоа. И овие луѓе кои ги ќе се согласиме дека се побројни, се 20 побројни. 20% сме па. И тоа како? 20%. И иде нагоре тој број. Иде нагоре. Само мала една дополнување ново околу обединувањето. И само би сакал да ви кажам, интерпартиската парламентарна група за лица со хендикеп, нели? Попреченост, посебни потреби. Бидејќи тука имаме и една дефиниција посебни способности. Да. Значи, некој што има посебни способности, можност некаква и така натаму. Вчера некој рече дека ова е, може би, и еволуцијата на човекот во некоја повисока форма, само телата уште не ни се подготвени за тоа. Така, чисто само да знаете дека таа интерпартиска неформална група не е дел од комисиите, тука си е неформална и ја води власта. И ние како опозиција сме, не да речеме дека сме во втора улога, меѓутоа председател си има од позицијата, моментално од Социјалдемократски сојуз, и имаме 6 мина подпредседатели и некаде околу 60-тина сме членови на НОВА. И сега, за да функционира ова, Јанко, ова група, значи, како е поставена? Тие има технички комитет, всушност Полје Плус го формира целиот овој процес, 2003 година. И техничкиот комитет се тие кои што сте во воздржинијето во Полје Плус. Понатаму си има и стручен совет, мислам беше, да, има и надворешна совет одавен, надворешна група и вклучително претениците.
кои на некој начин се пратеници. Да, на некој начин, на некој начин се вклучени и ја движат целата таа работа. Е сега, врз основа на кога ќе се појави одреден закон и така натаму, ние бараме преку интерпартиската парламентарна група, тие барат да поразговараме на таа тема. Ние направивме неколку такви јавни дебати, разговаравме за закон за социјална заштита, меѓутоа понатаму се организира и неколку работилници каде што ни укажува како понатаму во однос да се пристапи, бидејќи дел од ова и денес што разговараме, отворивме малку и поширока тема, а беше идејата политичката нивна вклученост или достапност и можност да тие учествуваат, креираат политика на одредена политичка партија, да можат да гласат, да го дадат своите мислење. И она што го спомна Елена, е тоа дека 20%, 10, 15, 20% се лица. Е сега, ајде да предпоставиме дека сме и 10, 15 или 20%. Колкава е таа бројка на 2 милиона народ? Страшно е многу. Страшно многу. Не само што е многу, него тоа е да речеме некоја што знае, да речеме заради стереотипите, заради некои остатоци од минатото, луѓе кои се кријат, срамат, ги заклучуваат. Бројката и станува се поголема и со поголема, особено со аутизмот и разните форми на аутизам. Само што е многу интересно, немаме точни податоци ние. Ние зборуваме дека така. Значи, тоа е еден од проблемите. Во донесувањето на законите, ние ако знаеме дека имаме толку лица, 20%, 10 или 15%, имаме со одреден проблем со аутизам толку, со Даунов синдром толку, со ментална попреченост толку, глуви толку, слепи толку, со инвалидитет толку, со одреден хендикеп било каков, ние тогаш може би законите ќе ги направиме поинаку. Додека да одлучите, они ќе направат партија, па после ќе се чудиме што. Ја само сакам да се надоврзам тоа. Тоа ни ти не, ама се спремаат други. Сакам само да јас во малку да искажам благодарност во она што го спомнато во делот на обединувачкиот карактер. Цело време јас сум благодарен и кон колегите од Социјалдемократскиот сојуз и од ДУИ и од сите политички партии, затоа што на некој начин рековме вака. И мислам дека бев искрен во намерата дека ние не треба тука да правиме политика. Туку двете, трите, сите политички партии треба да имаат една програма. Да седнеме и да разговараме. Ние не треба кај лицата со посебни потреби да излегуваме и да кажуваме, да правиме политика и кој треба за нас да гласа. Не. Ние треба да се обединиме и мислам дека се обединивме. Ова е прв чекор благодарение и на Елена, и на незиниот тим што работи тука, меѓутоа таа ни е тука контакт лицето на некој начин, кој донесовме една декларација. Декларација која може би Елена спомна и како интерпартиска парламентарна група сме единствени, да, и тоа и како декларација која ретко вакви декларации се усвојувани во другите парламенти и во другите држави. Може би тука предначиме во однос на тоа, меѓутоа пак се враќаме јанко на старата приказна. Ги имаме законите, во реција, ја имаме групата. И тоа е напред, ја имаме декларацијата, ама да не биде само декларативна. Значи, ние мораме да излеземе од таа приказна, да, имаме се. Еве, пак се враќаме на муабетот. Пак одиме... Декларацијата, све сте убави, прекрасни, како хипи комуна сте, кој ќе отидете таму. Шангрила, пеете, дајриња чудира. На терен, зошто не се случува? Знаете, зошто законите не се променуваат? Има многу подобровање, да бидем искрени. Мислам дека мора да си бидиме реални, пошто се надоврза дека има идеи да се формираат посебни нели партии и така натаму. Тоа е реалност која се случува. Меѓутоа тоа не е, како кажам, заедништво. Многу е тежок овој пат кој што ни мојата организација го избрала, тоа е градски и демократски, да ги учиме сите околу нас за стандардите и да прифатиме, затоа што на сила наметнат стандард нема никогаш да го прифатиш ти. Тоа е веќе тоталитаризм. И мора да прифатат и лицата со хендикеп, особено родителите на децата, кои што имаат да влијание и креираат, дека ние имаме и права, но имаме и обврски. Ако јас барам да пратеникот го направи тоа и тоа, и барам од државата да го спроведе тоа и тоа, јас морам истото да го барам и да го применувам истиот принцип. Ако јас викам дека барам еднаквост и недискриминација, и кога настапувам морам да барам еднаквост и недискриминација, кога зборувам за пристапот за човекови права, а не зборувам за пристапот на милосрдие. Јас никогаш и мојата организација не пошла во институциите и во партиите, видете, дај овде када зголемиме паричниот надоместок. Викаме, ова е право. Согласно стандардот и обезбедувањето на инклузивната еднаквост, согласно конвенцијата за правата на лицата со хендикеп, државата има обврска тој то, лицата со хендикеп ги имаат овие и овие обврски, а родителите
треба да има тој то, за да децата утре со хендикеп бидат независни, самостојни граѓани и ги остварат твоите права на еднаква основа со другите, без разлика на каков степен на поддршка имат. Дури и за највисок степен на поддршка доколку имат. Значи, права и обврски. Креирањето на специјални институции. Сметаш дека ќе биде сегрегација? Тоа е сегрегација. Тоа е пристапот кој што предходно... Тоа е идеја на родителите, на деца со аутизам, кои немаат вика кај да ги оставиме децата да работиме, за да можат и они да се да станат самостојни. Повторно се враќаме на пристапот. Знаете, јас викам, дајте државата има врска да направи сервиси за поддршка. Ама они немаат време. Ова е процес кој ти го викаш, кој треба со генерации да иде, а они немаат време. Они имаат уште неколку години на располагање. Затоа кај нив очајот делува, не пристапот за сегрегација. Да, сервисот за поддршка, меѓутоа кога викаат за сервис за поддршка, тоа значи сервиси кои што ќе бидат распространети на локално ниво или ќе произлезат од локално ниво согласно потребата на граѓаните во локалната заедница. Да, така. Значи тоа индивидуален пристап мора да се направи и при што треба државата да направи, ние немаме пристапна и достапна инфраструктура на ниедно ниво. Превозот го немаме исто така, што е многу, многу важен. Или почна нешто со автобусите за пристапност, ниски да бидат со... Далеку сме от тоа. Отиде тоа, ништо никој не зборува ортопедските помагала, хабитацијата, кој што тоа не е луксус кај лицата со хендикеп. Ако немаме штаки, што и да ни треба, електрички, значи, колички, помагала, наслушни апарат, чиња, белстап, што и да, значи, а тоа за нас не е луксус. И за државата не треба го смета за луксус, туку луксу треба се да ни го дава. Затоа што морате од свои пари да го купите, така. И ужасно скапо. Лековите кои што исто нели, сни се потребни или медикаментите, како и да. И ќе треба се градат нови профили на луѓе кои што ќе даваат поддршка на лицата и децата со хендикеп. Ние тоа го немаме и немаме институции кои што градат такви профили. Најчесто родителите се држат за тие дефектолози, меѓутоа во моментов програмата на дефектолошки факултет, ако ја видите, ќе се разочарате и ние најчесто викаме или најчесто извршната власт вика, видете го земавме овој пример од ова земја, меѓутоа ние кое што најчесто кажуваме, вие може да земите како сакате пример од каде, доколку не ги исполнува врските и стандардите од конвенцијата и не води кон инклузивна еднаквост, за граѓаните со хендикеп во Македонија нема да бидат прифатливи. И родителите и децата ќе мора да се вратат повторно на тие стандарди, при што сете тие нови дневни центри, нови рехабилитациони центри, делени и дефинирани по дијагнози, само создаваат сегрегација, создава гетоизација и овозможува на заедницата со хендикеп, која што ги контролира центрите на моќ, подобро да не контролира и да не поделе. Користејќи го на нели главно правило, раздели па владе. Време е... Пауза. Дебат на... Не пауза. Ќе ја завршаме емисијата. Не пауза. Низ разговор, не правиме пауза. Ага. Ќе дојдеш на дебата со господинот Мијалков. Да. Сакам да ве слушнам едниот и другиот. Се надевам ќе биде тоа корисна дебата, затоа што и неговите аргументи се многу добри, исто како и вашите. Не е спорна, јас, видете, јас ги сваќам, ја сваќам тежината на родителите, меѓутоа... Ке го ставиме тоа за... За друг. За тогаш, важи? Важ. Би прифатила? Да, нема проблем. Ти благодарам многу. Прашање. Политичарот секогаш мора да води сметка за буџет, средства и понекогаш работите за да се имплементираат потребни се средства. Дали за овие работи се потребни дополнителни средства? Дали државата може реално да ги обезбеди? И дали, бидејќи често пати, ние, што сме Uber Alles, Uber Macedoniše, што се сметаме, често пати мислиме, па види, така е, оти ние сме сиромашна држава. Нема ни за ние кои придонесуваме, а камоли за другите. Каква е ситуацијата за ова све што го говори Елена? Дали е возможно? Дали има средства? И колку се потребни? Вете, ја мислам дека Македонија има средства. Сега малку и
ќе си дозволам малку ќе бидам критички, не кон Елена, кон севкупната состојба. Сакам да упатам и да дадам, не знам дали е доволно силна поддршка на Зоран и оно што го прави. Човек кој на некој начин може би Елена многу порано е почна битката и така натаму, исто така дава придонес во осознавање и информација што им се случува на луѓето. Рековме додека не се запознаеме ќе имаме проблем. Ние имаме сериозни имаме можности. Што е основниот проблем? Јас поставив во целата таа дебата и разговор со нив дојдов до неколку заклучоци. Ние имаме интерпартиска парламентарна група. Имаме закони, министри, министерства, министри така натаму и влада и собрание и се. Сметам дека таа интерпартиска парламентарна група треба да има едно повисоко ниво во собранието. Во кој смисла? Одлучувачко. Аха. Да имаме лица. Сега каква ви е улогата кога ќе донесете заклучок, тоа е? Види, тоа е неформална. Неформална. Неформална се упатува до министерството со задача да се укаже дека тоа треба да се направи. Значи, неформално за мене звучи смирување на совест. Па ние разговаравме со неа дали доволно правиме ова. Јас не искрено сакав да помогнам, викам на крај да не испадне очекувањето кај луѓето, а на крај не правиме ништо. Значи, идејата е следна. Значи, ова да се дигне на едно повисоко ниво. Моето беше да се формира едно деление, нека остане ова интерпартиската ваква како што е. И таа дава, затоа наш па тука е друга форма. Послободно се искажуваме кога е формално, кога е се официјално, можеби ќе се плашиме да изградиме одреден став. Па нели треба све ова во парламент, нели ти не сакаш да има посебно? Зошто парламентарна група специјално за вас? Директно у парламент да сте и да се изборите со фул право. Моја уште размислување дека треба да има лица кои ја разбират ова проблематика, да ни дишат во врат постојано таму, да ја следат нашата работа и за било кој закон, да излезат и да реагират. Треба пратеник да имате. Ја вчера да ви кажам, ноќта касно работев и дојде еден извеште за границата на Македонија и држање на воредно состојба со границата со Крција заради мигрантите. И случајно еден извеште од 2015 имаше тогаш се носе на секоја една недела и во последната ставка гледам вика како се постапува со лицата со посебни потреби? За мигрантите што се случуваат во придвижењето. Значи, многу длабоко е навлезено. Ние правевме со Елена едни заклучоци за затворите. Јас бев порано директор на Штипскиот затвор, малку ја работам таа проблематика. Благодарение на Елена, внесовме десетина заклучоци кои ќе треба да бидат за лица со посебни потреби, а се во затворите по некоја случајност биле таму. Меѓутоа понатаму, значи многу е длабока приказката кога зборуваме за спортистите, така натаму за целото општество. Тие 20% се многу. Ние не ги знаеме, не ги честопати не ги препознаваме. Меѓутоа што е, има една критика кон сите нив. Прво, терминолошки не се изедначени. Здруженијата се поделени многу по дијагноза. По дијагнози, по не знам што и така натаму, многу поделено се има. Аутисти, полио, овакви, квадропевичери. Има сериозен проблем. Раздели па владе. Бројката на луѓето статистички не. А секој влече по некоја интерес тие што ги раководат. Често пати политиката да си го прави своето. Немаме точна бројка, не знаеме колку се. Тоа ни исто така многу важен податок. Какви се позитивните примери во светот? Што треба да примениме? Како се надминале? Ние треба да ги примениме стандардите од конвенцијата. Конвенцијата е добро политичко четиво. Тоа е политички Која конвенција? За правата на лицата со хендикеп. Кога е таа одржана? Каде е одржана? Е изработена 2005-2006. Нашата држава преку мојата организација во Обединетите нации учествуваше во Обединетите нации и изработува лицата со хендикеп од цел свет. 2011 на Македонија ратификува. И тоа е политички и економски документ. Да, 2011 ратификувавме, да. И таму е добро четивото. Ги офајка сите права, вклучувајќи ги проблемите на родителите на децата со хендикеп и каде им е нивната улога како родители и потребата да државата не ги дели граѓаните по дијагноза. Можете ли да барате помош од конкретно меѓународен? Можете ли да барате конкретно помош кога ќе заглавите во имплементација, нели, ако сме ратификувале? А не се имплементира. Можете ли да побарате, затоа што, да не се лажеме, не се навредувајте, нашите политичари немаат одбранен механизам од меѓународ. Можат од мене, можат од полите, можат од сите,
ама меѓународно која ќе притисне, то, многу брзо знаат политичарите да ги нивелираат работите. Има. Постои ли такво некое тело? И кое е тоа тело, каде што ја вечер можам да седнам и да му напишам мејл. Здраво, јас сум Јанко Илковски, новинар, вакви и вакви имам сознанија, ве молам, дојдете, скенирајте ситуација, она, преземете такви мерки. Она која што мора исто да се знае, дека ова конвенција Европската унија како унија ја има ратификувано, и ова конвенција е лекс специјалис, значи посебен закон кој што се однесува и за Русија, и за Америка, и за Англија, и за Македонија. За и тие свет. Стандарди важат за сите. А, при Обединети нации има ЮН комитет за правата на лицата со хендикеп. И дури комитет? Комитет, да, за кој што го следи имплементирањето на конвенциите во сите држави, вклучувајќи и Европската унија, која што пак има обврска своите директиви да ги усогласи со стандардите од конвенцијата. Само како ве нарекуваат? Кој збор е употребен? Хендикеп? Disability? Disability, меѓународно се користи. И, например, за законот за спречување и заштита од дискриминација, кога беше поднесен и во Венецијанската комисија, Венецијанската комисија даде препораки согласно конвенцијата. Значи, и Венецијанската комисија има обврски да го следи како се применува и дали законот е усогласен од аспект на конвенцијата за правата на лицата со хендикеп. Реагирате ли вие? Реагираме. Реагираме ние и бараме. Меѓутоа и државата може да си поднеси. Кажете ми дали ми е усогласен, ако не се согласува нели со ставот на организациите, може исто така да поднеси до Венецијанска комисија, до комитетите кога за човекови државата, права. Мислиш на парламент или на парламентот, влада? Парламентот може и владата. Исто како законот за употреба на јазици кој што беше пуштен може до Венецијанска комисија. Може ли парламентарната група да настапи како такво и да побара едноставно или мислење или помош? Може. Имаме вака и вака заклучок сите, согласно можем, конвенцијата за правата помош, има предвидено меѓународна техничка помош од државите кои што се спроведуваат од надвор за нашата држава. Ја добиваме или не? Зошто? Да, зошто не? Зборуваме денес, отворивме многу теми и ми е мило така и мислам дека треба така се разговара. Меѓутоа, јас пак да не испаде да си ја бранам страната и политиката или и себе си. Ако, слободно. Значи, нема што да се правдате нема. За своите значи, ставови. Јас употив и неколку критики таму, не се критики, туку се... Заклучоци. Печатоци, заклучоци, што сум ги добил врз основа на нивната, со нивната соработка. Меѓутоа, ние мора да сватиме дека... сакам да ја пратам луѓето една порака дека општеството се менува. И ние политичарите се менуваме и мислам дека имаме направено нешто. Недоволно е. Искрено да бидеме. Меѓутоа дека да се повикуваме дека ние сме сите пречката, а ние сепак нешто направиме. Е сега, до тука е направено. Во тој правец треба да се надградува уште. Понатаму, Интерпартиската парламентарна група треба да е еден од двигателите за таа работа, сите ние заедно, да ја движиме работата, внатре сме, и мислам дека создадовме еден тим кој на некој начин дава резултати и постигна со декларацијата, направивме си чини еден исчекор, имплементирајќи конвенцијата, декларацијата, нешто што го немаше до сега. Понатаму би сакал да спомнам една работа во однос на кадарот. Сега ние зборуваме за пари, за средства и за услови. Предходно ги спомнавте, јас можеби малку различно мислење со Елена во однос на ова што е таа сегрегација што ја спомна или условите или центри кај што треба да бидат прифатени. На тие луѓе им треба подршка. Познавајќи ги приликите во Штип има неколку здружени, јас што добро соработувам со нив и луѓето одат на работа, се грижат и треба некој да ги одмени во оден момент. Е сега Јанко се постава две работи. Или прики ќе ви кажам кои се. Прво условите. Ние создадовме еден центар и лицата кои беа згрижени и самите родители велат не е добро. Внатре уредено. Значи имаш технички помагала, посебни соби за тие деца. Во Штип? Во Штип. Знам. Вчера зборевме за тоа. Значи има проблем како сеја тие дечиња да се однесат до таму и да се вратат назад. Апсолутно, не ги офаќа сите. Господин да. Мијалков тоа збореше да. Вика. Сега, тоа е убаво што сте, ама вика нефункционален. Ако треба, јас и вие. Да се најдеме во ситуација тоа дете да го прифатиме. Добро. Ке имаме проблем, Јанко, не разбираме. Зошто? Не знаеме како треба да постапиме за тоа дете. А и не знае кој да го подготви него за да... Е, сега, за зборуваме за кадар. Значи, доваѓаме до следното. Услови, кадар. Кој е тој? Кој мене, вас, него... Ги спомна Елена дефектолозите и вие ги спомнавте да, дека излегуваат... Да. Јас бев на еден состанок, јас бев на еден состанок кога се одржуваше партиски и кога тогашното наше раководство
побара стотина такви дефектолози веднаш за да се вклучат во процес. Јанко, ги немаш? Нема. Ги немаш. Значи, ние и како процес на образование треба да таргетираме лица кои би требало таа. Е, сега. За жал, долг е овој процес. Јанко, ова нема да се случи Јанко, ни за неколку години. Да бидем искрени. Кажете ми, кој ќе се нафати ова работа да работи? Најтешка работа. Кажете ми. Значи, имам роднина кој во Америка ова го работи. Тука има едно решение. Вика, преплатен сум, затоа што вика, ние обичните здравите, многу тешко, он работи со гериатрија. Тоа се луѓе со специјални потреби. Тоа, што да ви кажам, вика, ме преплаќаат, вика, сега, може затоа што едноставно не е лесна работата, видете, не е лесна да работите. А тек да не збориме за жената у Велес со двата возрасти сина. Се согласуваме. Страшна работа. Катастрофа, Јанко. Нели? Ние ако, значи, затоа декларативната наша заложба недоволна е, како понатаму, може би самите лица или роднини кои се вклучени во целиот тој процес, емотивно, најсигурно, најчесно ќе си ја здравотат работата. Так. Сега јас да се постам в улога да треба да чувам некој дете или било какво, знаете како, си одиш еднаш дома, 8 сата работиш, таа е тешка работа. Прво, на едно дете се дават и по 20 луѓе, тоа е 24 сата функцира. Ти ќе го задриш 8 сата, е после ти 8 сата, а после другите 8 сата. Значи имаме сериозен проблем. Е, сега уште една работа што сакам да ја напоменам, во однос на кадрот и обуката и можноста тоа да го работи некој. Втора работа. Еве јас сум, да речеме, живеам во населба во близината на Штип. 5 км сум од центарот на градот. Скопје урбана средина. Зборуваме за Штип кој е центар, така исто така, да речеме и урбан и центар на источниот регион. Е, сега имаме села. Речеме општина, не знам, ајде не ги спомнам се, не сакам да ги да се навреди некој, меѓутоа селска средина. Луѓе кои живеат на планина. Каков им е пристапот на нив? Кога ќе стигнеме до таа лекција и до тие можности? И таму се раѓаат такви дечини. И таму и такви проблеми. Па имаме луѓе кои се и возрастни. А предрасудите што се па а таму веќе приказка. И овие работи излегува кога почна да се појавува гласноста кај родителите, кога тие се сфатија дека што понатаму и втора една работа, што после нивната смрт? Тоа е клучното прашање. Дали кој ќе се грижи за тоа? Значи, две работи треба. Значи, прво, институција, државата, да им овозможи некаква грижа за да може и во текот на нивното растење и живење да ги оспособи максимално во рамките на нивните можности за самостојност. Токму. Крај! Токму и затоа се потребни државата да работи на самозастапување кај лицата. Што значи самозастапување? Сами да можат да се застапуваат, вклучително и за лицата со аутизам. Нешто кое што во кое што клучна улога играат родителите. Затоа ги бара тие центри кај што би се обучувало. Клучна улога имаат родителите, меѓутоа пришто мора да им се препозна нивната волја и нивниот интерес. Центрите како центри мора да се дефинира нивната улога. Дали таму тоа дете ќе стекне независно, дали ќе биде едуцирано, што ќе прави? Оспособено. За што? За све. Како? За хигиена, за, значи да може да се препозне да талентот, афинитетот. Дали ќе оди во училиште? Прашање. Ако оди во училиште, согласно новиот закон за инклузивно образование, каде што и треба да обидиме дел од образовниот систем. Треба да бидете. Точно. А како дали ќе функционираме центарот? Како глувите ќе одат? Лесно и едноставно ќе се прифати законот, односно знаковниот јазик. Ние што до тоа што дека да го научиме ние? Ама, види, ако ние одиме на курсеви за албански, германски, англиски, француски, имаме обврска да си го научиме гестовниот јазик. Ама не може да го учат. Може да биде една паралелка во рамки, да биде една паралелка. Нема толку, Јанко, толку деца да ги флопат. Додека професорот држи по математика, во секој клас да имаме ние некој кој ќе објаснува со знакови. Имате наслушни апарачиња кои што државата треба да им ги обезбеди на децата со нарушен слух и говор. Значи, има многу работи кои што ние не сме ги прифатиле. Прашање е дали можат да следат во иста рамка динамика како обично дете. И слепите и глувите можат. Јас бев на разговор, се извинувам, бев на разговор во викам, ама чекај Елена. Сепак, нели самиот збор хендикепирани. Значи тоа значи неспособност за истиот ритам. Тоа ќе значи тоа е ритамот што кој што вие сте си го наметнале и вашиот стандард треба да го не чини. Па чекај сега, имаме 8 предмети. 8 предмети имаме. Сите ќе ги примените така. Затоа што учителот деца мора и мене и тебе да ме научи и јас за за тој предмет. Ова е малце ке педагошкиот факултет и нивните курикулуми, извинете, ќе си ги промените. Начинот на предавање, начинот на
Ние немаме учители, бре. Ово е радикално, ово е радикално. Ние немаме учители. Нема да помине, ама треба да се слушне ова, мислим. Ама треба да го поддржиме. Таа го гледа ова зато што од нејзина перспектива, ако се делиме ние и вие од другата страна, ние поинаку размислуваме, никој пат не би дошло до вакво размислување. Ние не можеме. Јас настапувам радикално затоа што мора да ја видите од другата страна. Значи јас сум радикална и спрема родителите за жал, каде што за жал, мора... од политичка коректност ја голтам и чутам. За да не ја кажам перцепцијата на вашата страна, затоа што ја знам делумно, не ја знам целосно, но ја знам. Знам дека многумина од тие 20% не може да ја следат со динамика. Цел клас, ама цел клас нема да научи ни пола лекција у 45 минути заради едно дете. И нашите, да и нашите лица, значи од заедницата, и нашите викат ние не можеме со нив. Ја им викам, можете, ке побарате од нив да си го променат стандардот. Што, да го спуштиме нивото на... Зошто да го спуштите нивото? Значи, нема да се пие од десна страна, ке се пие инаку. Не, денеска лекцијата од три страни нема да се учи, викаш има да се учи пола страна. Пола страна, меѓутоа така изработено, да го научам јас. Тебе што ти е целта? Да ме научиш да знам. Да, ама имам... по сите норми научни, дека ја денеска треба да им предадам три страни... Ама јас пак викам курикулумот, ке си го смените, што е целта? Ама ово, е, ово не го измислихме ние, ово е на учат? Светско ниво. А, не, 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 нашите курикулуми... Само за генералија. Мислам дека... Не, она е задржава... Не, види, да не се лажеме. Она ќе направи државен удар и ќе стане генералисимус и да не се лажеме. Каков Путин, какви бакрачи... Види, стандардите за мене од конвенцијата се стварно оче наш и не се само мој видување, тоа се и на лидерите со хендикеп и во светот, кој што и се слепи, и глуви, извини, и се интелектуале. Немам проблем. Се согласувам, ама морам контра. Најголемите дури лидерите со хендикеп, кој што еве се слепи и глуви, излегле од редовните училишта. И тие сами кажуваат, не, лесно. Меѓутоа, животот е таков и тогаш учиш. Социјалната комуникација и капиталот, како вика Звонко, не е на улица кој и кога... Кој ли ми го кажа тоа у емисија? Животот не е фер. Кој ли ми го кажа тоа у емисија? Yes. Кој ли ми го кажа? Не е фер за никого и ние мора да се избориме. Така. И дека ако сакаме да бидеме изолирани и сегрегирани, државата одма ке ни го даде. Да се разбериме. И ја да бидам од другата ако страна... Ако отидеш у Беркли... Нема да те фермаат многу, дали си... Нема, ке ми речат, извини, еве ти стандар. Еве ти го материјалот. Материјалот, што ти треба за да го научиш? Тоа. Изволте. Борим. Е, така. Што ти треба за да видиш успешен доктора? Ја малку, знаеш, кривам, прамо, ке еве ти количка работи. Да, ама ти немаш интелектуално попреченост. Што правиме со децата, со аутизм? И за нив има. Зошто мислите? Еве и во ЈУН комитетот, членот од ЈУН комитетот, вие лица со лесен интелектуален хендикеп. Да, ама знаете колку нијанси има таму? Сервисот за поддршка е важен. Mm-hmm. Има многу нијанси и кај лицата со физички хендикеп. Ние сме многу хетерогена група. Значи, самата заедница внатре е толку многу хетерогена и различна, што затоа ние и викаме и на државите, и сите, и во светот. И во конвенцијата вика, не делете ги луѓето по дијагнози и по болести. Само проблем ќе направите. Секој еден човек е болен. Вие и од заедницата без хендике појдете на лекар, ќе ви најдат милион болести и диагнози. Знам, како ми викаше познатиот кардиолог, и се замислете... Македонија, вика, нема здрав човек, има само недоволно прегледан. Е, и се замислете за сите со одредена диагноза да ви направат во било кој чош од тротуарот дневен центар. Значи, државата тоа прави. Аха, церебралче, еве ти дневен центар. И на прашањето, а што ќе прави таму? Ќе се образова? Ќе ми излези ли тој писмен утре? Не, тоа обично го беше за смирување на совест, колку да има родителите негде како градинка да ги остават, за да можат да си имаат некој... Да, меѓутоа, таа генерација на лица со хендикеп... Неспособна излези. На крај излегува дека се е неписмена и... Тоа е повреда на нашите човекови права и обрската на државата мора да биде. Но мислам дека инклузијата се повеќе и дека промената на свеста кај родителите да прифатат деца со различност е се поголема. Видете, има не е максимално, но има поголемо разбирање од пред 10 години има, и тука има, има благодарност, благодарност до политичарите. Благодарност до политичарите има и морам да, мора да признаеме на зато последните... Зато што притиснаа на ниво на министерство, дадоа ингеренции на
нели раководителите на училиштата, они на професорите, едноставно мораше процесот да почне. Оно кое што е, мислам дека е поважен тригер во оваа цела приказна е тоа што самите пратеници, членови на ИППГ направија продор во самите политички партии и на последните избори из Турка во своите партии да на председателските нели да има пристапни и достапни формати на председателските кандидати. Еве веќе прифатија и самите ИСО декларацијава, но и сите политички партии значи, прифатија обуки и промена на нивната пристап и парадигма кон ова прашање браво. За мејнстримирање, што е многу клучно, бидејќи ние често, знаете, кога ќе им придевте на политичарите или во било која, одите во Министерство, например, за транспорт и врски, тие викат, а, па оди во Министерство за труд и социјална политика. Не, ти имаш обврска за таа работа и треба таа работа. Значи, ова прашање не е прашање на труд и социјала. Ние често, значи, нели, тогаш викав и министерот за безбедност мора да се занимава со ова прашање. Последно и за национална безбедност мора да се занимава последно со ова прашање. Последно за тебе. Повели. Видлиш, работите тргнаа подобро од како вие влеговте во главните партии. Значи, сметаш дека подобро е... Не влеговме, не реков тоа. Почна тие да се отворат, може ако го сгрешив, значи, почна да го прифаќаат ова прашање за да го вклучат во својата агенда. Сметаш дека е подобро да вие навлегувате во партиите или да се формирате пошироко, појако, политички и институционално вие да се застапите? Или тоа би било сегрегација? Сакате да бидете еднаков? Мора да имаме еднакви во се. Значи, сметаш дека партија вие како лица со хендикеп не би требало да имате? Не би требало. Нисто тоа прашање? Не, се едно ми е. Како завршен збор во цела ова приказна? Ке имате ли, еве, влегуваме пред избори, ке имате ли во програма некои посебни нешто... Вака, ја само кратко оно што уште еднаш... Слободно, слободно, за што сакате. Тука некаде не, да го заокружиме. Елена, ако сакаш уште нешто да додадеш после него, повели. Значи, види, ја, во односно тоа, имајќи можност и чест и привилегија да бидам дел од целиот тој процес, во неколку конференции увидов неколку работи и обуки. И сфативме дека лицата со посебни потреби нема достап до нас. Едно е рампата која треба да се качи со количката или со штаки да се придвижи до таму, меѓутоа достапност до материјалите, до начинот на гласање и постапката во целиот процес. Ние успеавме малку како интерпартиска парламентарна група секој во своите рамки да обезбедиме можност да лицата со посебни потреби да добијат информации. Значи, на самите веб-сајтови, тогаш мислам дека ние први го премиривме кај госпоѓата Гордана, после мислам дека и СДС тука го прифати кај председателот сега. И ние на два митинга имавме лице со знаков јазик, каде што можеше на лицата што не слуша да може да им се објасни што всушност стана во збор. Мегутоа, доколку сакаме ова да го решиме, на нас ни треба интерсекторска соработка. На нас ни треба континуирана програма. И овие чекори кои ги спомнав, во однос на обединување и вие што го спомнавте, на Сдруженијата, не во форма на политичка партија, во форма на нееднакви барања, меѓутоа и приоритети, Јанко. Искрен да бидем, јас реков дека имаме пари, дека можеме тоа да го направиме. Не дека Македонија е богата, меѓутоа, знаете како може да се реши тоа? Во континуитет и со приоритет. И поставуваме вака, кое е најважно нивно прашање? Првото. Го ставаме второто, третото и така натаму и ги ставаме на некоја листа. Затоа искрен да бидеме. Аве да го дигрешеме сите, не можеме, не сме ние ни Швајцарија, ни Шведска и така натаму, процес. И да ги имаме сите пари на светот еве во моментов. Ние не можеме да ги решиме. Прво ќе ни требаат објекти, ќе ни требаат кадар. Свеста кај луѓето, Јанко, ни треба повеќе време. Затоа ни треба и вашата подршка. Затоа ни требаат работи кај што луѓето не само декларативно, туку суштински ќе не разберат што е проблемот. Јас да ви кажам, влегов во некоја ситуација и сега не знам како да излезам. Викам, што понатаму сега? И сега друг проблем има. Еве пример, мојата политичка кариера ќе заврши. Јас ќе заминам. Тие ќе треба да барат нов човек, ново лице кој ќе им помага од една или друга страна. Тоа е нормален процес. Но, и не, се извинувам. Тоа е нормален процес. Сесија во ред. Они лобирале, излобирале кај вас, ќе лобираат кај новите. Е сега, и тој континуитет или таа институционална меморија мора некаде да ја имаме ние. Шубав наслов. Институционална меморија. Прв пат го слушам.
Da li možeme da je realnost ili ovo neki abstraktan pojam? Ne, mnogo realno se zborovo za nje. Se zborovo za nje, nije moramo da go imamo to. E, toa je ono što prvo tako barav. Лицата, телото, одделението кој ќе биде во парламентот, во владата или во министерствата. И од тука тие, тоа што рече, дали ќе биде пратеник или не, не е важен веќе. Ама таа институционална меморија, тој кадар, тие лица кои ќе бидат дел од тој систем, ланец ќе биде поврзан тука, ќе се движи работата. Така да, нема да има проблем дали сум јас или не, и дали јас ќе продолжам понатаму, бидејќи јас имам можности понатаму да помогам, независно дали ќе бидам, јас сум дел од политичка партија, ќе се делувам и ќе се работам таму. Меѓутоа, меморијата институционална ни е многу важна за да знаеме од кај сме почнале, како сме продолжиле и до кај сме завршиле. И да знаеме со секоја промена да не измислуваме пак топла вода. Често пати ние како политички партии, јас ви реков, јас не сакам да ги напаѓам колегите, меѓутоа термините се променија само. Се ми е јасно. Значи, ви благодарам многу. Да. Ви благодарам. Елена, ова беше се од мене. Повели завршниот збор за тебе, нека би. Па ништо, она кое што повторно само може да се надоврзам на пратеникот, промената на свеста е многу клучен предизвик кај сите, дури и кај лицата со хендикеп, кои што мора да станат од гревчиња лица, граѓани, кои што имаат права и обврски, тоа е едниот момент. И вториот момент, кој што исто така е клучен, дека заедницата без хендикеп од нас очекува исклучиво да се занимаваме со оваа проблематика. Поентата и на самата конвенција, и на моја организација, но и јас лично веруваме дека државата треба да им овозможи на сите граѓани со или без хендикеп да си го изградат својот афинитет и желба за она што сакаат да бидат. И утре да имаме новинар со хендикеп, политичар со хендикеп, економист со хендикеп, научник. Меѓутоа, да не биде тоа приоритетно. Знаете, затоа не е потребно специализирање, сегрегирање, каде што церебралчињата ќе се занимава се со церебрална. Нема поента. Животот, врековме, не е фер, е тежок за сите. Кај нас е три пати, пет пати повеќе тежок. Родителите, за жал, заради нефункционалноста на нашата држава, го носат поголемиот терет. Меѓутоа, тие и се клучни, кои што од нас треба да направат и придонесат да бидеме независни, самостојни граѓани, кои заедно и со вас ќе ги носиме следните предизвици кои што ги носи нели животот. Ви благодарам и на двајцата за вашето гостување. Ви благодарам. Се гледаме сигурно и тоа набрзо во следна прилика. Да. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечера. Благодарам и за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.